Ова е мојата постна славска погача. Мирисна, мека и украсена со љубов. Денес ќе ви покажам како ја подготвувам чекор по чекор, баш како за празничната трпеза. Во млака вода растворете шеќер и квасец и оставете да се активира. Во брашното додадете сол и прашок за пециво. Измешајте и додадете ги квасецот и маслото. Замесете тесто и оставете го да стаса 30 минути. Кога ќе стаса, размесете и поделете на 10 топчиња. Од четири топчиња направете кори, премачкајте со маргарин, наредете ги една врз друга и сечете на четири дела, секое делче на три ленти и направете плетенка. Плетенките наредете ги во тавче. Следните четири кори премачкајте ги, преклопете на половина, па уште еднаш и завиткајте во триаголник. Наредете ги во празните делови, а на средината ставете едно топче. Од последното топче направете четири кори, премачкајте, наредете ги една врз друга и исечете на осум дела. Секое делче засечете го, преклопете го врвот навнатре и наредете врз погачата. На крај наредете ги украсите, премачкајте со вода и печете. Оваа погача нека биде украс на вашата славска трпеза.